дете верува во Господ, меѓутоа на свој начин, со посебен зачин, би рекла. Така да, посебните зачини ги оставам на ритуалите и на сите тие традиционални работи што ги правев. Значи, одев во црква, мислев дека со добрите дела можам да му угодам на Господ. Се што ми кажаа, нели, да направам, правев, постев, се молев. Понекогаш се бев збркана заради тоа што не знаев на кого да се молам. Дали да се молам на Господ, дали да се молам на светците, дали треба водата три пати, пет пати да се свртам, да направам метанија, тоа во мојата глава правеше конфузија. Во Стариот Завет луѓето постојано треба да прават нешто за да му се допаднат на Бога, да се приближат кон Бога, да се докажат пред Бога. Но во Новиот Завет Исус веќе направи се на крстот. Нели сите ја знаат таа реченица „се сврши“ кога кажа Христос на крстот. Тоа значи дека тој се направи за нас. А она што нам како христијани, верници во Бога, ни преостанува е само таа победа и тоа што тој го заврши веќе на крстот, ние да го живееме и да го прифатиме за наша суштинска секојдневна вистина во практика.